Ансамбл Тримери е дел од Струмица Опен Фестивал секоја година. После успешната ревија на народни носи која се одржа минатата година, оваа година ќе имаме свој концерт. Концертот ќе биде на 10 август, локација кај Дом на Арама. Сакаме да ги поздравиме организаторите за идејата да заживее оваа локација. Ќе се потрудиме и ние во тоа. Се надеваме дека духот на фестивалот нема да биде само на локациите на кои што ќе има некои настани, туку ќе биде почувствуван из целиот град. Настанот ќе почне во 20 часот во понеделник. Се спремаме со изворни песни, спремаме кореографии од кои што дел од нив се веќе видени, меѓутоа особено задоволство ми е да најавам едно ново изненадување кое ќе дојде на сцената. Нашата големата група се спрема со нова кореографија, нешто кое што е поразлично од сето она што досега го виделе нашите гледачи, струмичани и оние кои што не следат со нашите настапи. Нема да зборувам за повеќе детали, се надевам дека ќе бидете присутни и ќе можете да уживате. Исто така интересно е тоа што имаме различен концепт, така што ќе бидат обработени некои од песните кои што во последно време се голем хит, како што е Ја излези Ѓурѓо од Next Time, така да ќе биде вистинско уживање и интересно и ве покануваме сите да бидете дел.